Ситуацијата на Индо-Пацификот е напната. Кинески воени бродови со провокација кон филипинските напаѓаат со воени топови во Јужното Кинеско море. САД, Австралија, Јапонија и Филипините се собраа на Хаваите да испратат порака: доста е. We've been very clear to Кон сите бевме многу јасни, вклучувајќи го и Пекинг, дека од однесувањето што го видовме, моментите кога екипажот на Филипини е во опасност, е неодговорно однесување и не претставува почитување на меѓународното право. Irresponsible behavior and it disregards international law. Четворицата шефови за одбрана на државите се состанаа да ја координираат одбраната на слободен и отворен Индо-Пацифик. The four of us have committed to work Се обврзавме одблиску да работиме заедно со цел да имаме поголема соработка и партнерство. We are standing for Се залагаме за она што со децении го поткрепуваше просперитетот и безбедноста во Индо-Пацификот и буквално видовме милиони луѓе израснати во сиромаштија. That's what this is about. САД веќе имаат билатерални договори со секој од овие партнери, но официјалните лица велат дека активностите на Кина во регионот ги поврзале заедно на поголем мултилатерален начин. Која има најголемата заслуга за овие позитивни случувања што ги видовме на Хаваи? Би кажал Ши Џинпинг. Аналитичарот за одбрана Брет Бауман вели дека Пекинг се однесува како училишен силеџија. Тој очекува широки критики од Кина за оваа продлабочена четирилатерална соработка. Насилникот не сака да се справува со четири или пет деца во исто време. Тој повеќе би сакал да се занимава со едно по едно. И затоа, ако сте заинтересирани да одржите слободен и отворен Индо-Пацифик во согласност со американските економски и безбедносни интереси, тогаш сакате да ги соберете сите деца заедно, кои ги споделуваат тие интереси и соработуваат. САД, Јапонија, Австралија и Филипините најавија дека ќе одржат повеќе поморски воени вежби како дел од напорите за зајакнување на соработката. Кина незаконски тврди дека речиси целото Јужно Кинеско море е нивна територија и продолжува со зголемување на трошоците за одбрана.